Постои ли реална опасност градот под Марковите кули да остане без нормално водоснабдување? Ова прашање се наметнува откако во текот на неделава неколку поголеми населби од високата зона на градот со денови остануваа без вода, на што граѓаните бурно реагираа. Од јавното комунално предпријатие Водовод и канализација смируваат дека нарушеното водоснабдување било резултат на драстично намалената издржност на регионалниот водовод Студенчица, пред се заради лошата хидролошка состојба, но дека тие како институција која стопанисува со водните ресурси вложувале максимални напори за надминување на проблемите. Во овој момент издржноста на изворот Студенчица, кој што е основен практично извор за водоснабдување на градот, е 510 литри во секунда, за споредба само најниската издржност на Студенчица била 490 литри во секунда, што значи дека трешливоста на изворот е исклучително мала. За прв пат успеавме да најдеме начин од бунарите преку водоводната линија од Точила да доставиме вода до стариот резервоар, лоциран близко до пречистителната станица, пуштивне во употреба препумпна станица од тој резервоар, носевне вода до него и преку препумпната станица директно водата ја импутиравне во кружната цевка ФИ-400, која што практично ја носи водата до високата зона. Од регионалниот водовод Студенчица со вода се снабдуваат 6 општини, од кои само Прилеп, а кој патеме и последен на цевководот, има можност недостигот од вода од Студенчица да го надополнува од своји извори и бунари, кои беа изградени уште во времето на претходната влада, а кои се наметнаа како резултат на лошите искуства од минатото, кога Прилеп со месеци немаше вода. Има повеќе можности за водоснабдување. Можеме да собираме вода од Студенчица во коморите, кои што имаат капацитет околу 8070 метри кубни. Имаме три бунарски постројки. Можеме да собираме вода од изворите, старите градски извори, лоцирани околу езерото. Според надлежните и покрај неповолните хидрометеоролошки услови, место за паника немало, ниту во однос на идното нормално водоснабдување, ниту пак во однос на квалитетот на водата. Се едно дали таа била изворска или бунарска. Инаку подоаѓањето на новата локална власт и сопуштањето во употреба на пречистителната станица, прилепчани плаќаат за 50% повисоки сметки за водни услуги, иако во предизборието им беше ветувано дека цената на водата ќе им биде намалена за 20%.